Вежбата на идеален газ е определена со три параметри: неговиот притисок, волумен и температура. Целта на оваа вежба е да ги симулираме гасните изопроцеси во LabVIEW и при тоа да видиме каква е зависноста помеѓу два параметри на гасот, кога третиот се одржува константен. Во делот симулација гасни закони, најпрво ќе го симулираме Боел-Мариотовиот закон. Тоа покажува зависноста на притисокот од волуменот во случај кога температурата останува константна. Најпрво ги ресетираме параметрите, при што може да избереме за колкав број на точки да се изврши мерењето. Мерењето се повторува 3 пати, при што првата температура ќе биде 293 келвини, а втората и третата може да ги избереме сами. Гледаме дека гасот се компримира, при што неговиот притисок се зголемува, а температурата останува константна. Во десниот дел се прикажани табели кои ги даваат резултатите од извршената симулација, а истите тие се прикажани и графички. Овој график треба да се нацрта на милиметарска хартија. Во вториот дел на вежбата ќе го симулираме Шарловиот закон, кој што ја покажува зависноста на притисокот од температурата во случај кога волуменот се одржува константен. Повторно ги ресетираме параметрите и избираме за колкав број на точки да биде извршено мерењето. Првиот волумен е веќе зададен, тој е 2,1 литар, а вториот и третиот може да ги избереме сами. Во оваа симулација, всушност, волуменот на гасот останува константен, додека тој се загрева, тоа значи дека ќе се зголеми неговата температура, а исто така ќе се зголеми и притисокот. Повторно резултатите ги гледаме табеларно и графички и исто така овој график треба да се нацрта на милиметарска хартија. Во третиот дел од вежбата го симулираме Гејли-Саковиот закон, кој што ја покажува зависноста на волуменот на гасот од температурата во случај кога притисокот останува константен. Во оваа симулација веќе се зададени константните притисоци, односно ќе се извршат 3 мерења на 90 килопаскали, 100 и 110 килопаскали. Индикаторите лево ни покажуваат колкав е притисокот во моментот додека се извршува симулацијата. Резултатите повторно ќе бидат прикажани табеларно и графички и исто така треба да се нацртаат на милиметарска хартија.